Оваа година, 7 април, Светскиот ден на здравјето, во светски рамки се празнува како ден за борба против дијабетесот, односно шеќерната болест. Значаен е многу затоа што оваа болест секоја година сѐ повеќе растат бројките. Од 1980 година четири пати се зголемија бројките, така да денес имаме околу 422 милиона заболени од дијабет. Исто една важна информација, по 1,5 милиона болни секоја година умираат од дијабет и последици од дијабет. И уште би сакала да ги нагласам последиците од дијабет. Значи, дијабетот претставува тивок убиец, инаку смртните последици настануваат како последици од дијабета, уствари настануваат срцеви удари, мозочни удари, значи слепило, може да настанат ампутации на екстремитети и сериозни болести на бубрезите. Како последица на тие болести, значи, секоја година, кажав, милион и пол се губат, значи, животи на светско ниво. Поради тоа, годинава се прогласи овој ден за борба против дијабетесот. Значи, треба да се размислува во насока на здрава исхрана, на физичка активност и да се превенира, се знае, обезитас, посебно кај дечињата, од најмала возраст да се внимава на тежината и на исхраната. Превентивните прегледи се најважни, затоа се апелира кај сите пациенти барем еднаш годишно да си направат контролни прегледи кај матичните доктори, посебно, нели, анализите, крвните анализи, како доказ дека сѐ е во ред со пациентите.